парчиња. Утрово во Кривопаланечкото основно училиште Илинден беше означен официјалниот почеток на новата учебна година 2015-2016. Во училишните клупи во централното и двете подрачни училишта за првпат седнаа вкупно 80 првачиња и, разбирливо, по летниот распуст се вратија основците од останатите класови. Традиционално и оваа учебна година започна со свечен прием на првачињата, на кој им се обратија директорот на установата Оливер Дејановски и градоначалникот на градот Арсенчо Алексовски, посакувајќи им топло добре дојде во образовниот систем. На почетокот на учебната година на учениците сакам да им посакам добро здравје, среќа и напредок во работата, исто и на нивните родители, на нивните баби, стрини, кои што нормално го чекаат овој ден. Се надевам дека ова е нивни втор дом и дека ние како добри домаќини добро ќе се покажеме во право вистинско светло, бидејќи навистина овие после неколку години инвестиравме, финансиравме, реновиравме, како во инфраструктура, така и во наставниот кадар и се надевам дека добро ќе се чувствуваат. Ова учебна година се запишани 80, вкупно 80 првачиња заедно со подрачните училишта. Морам да пофалам дека ова година највеќе првачиња, 18, има во село Конопница. Тоа покажува и докажува дека со континуирано финансирање и учество на Министерство за образование, локална самоуправа и нашето училиште во инфраструктуралните активности дојде до еден огромен резултат да имаме 18 нови првачиња во село Конопница. Учениците од пето одделение за првачињата подготвија соодветна приредба со која покажаа дека покрај формалниот дел од образованието, во училиштето се учат и многу вештини и се развиваат талентите. Овде ќе слушате убави сказни и волшебни приказни разни. Ти ме учиш да бидам горд и вреден човек, училиште мило, ќе те сакам довек. Една желба имаме сите, среќно да ни минуваат дните. По приредбата на сите првачиња им беа поделени подароци од локалната самоуправа, а тие, задоволни и среќни, за момент заборавија на тремата и возбудата од новата средина која ќе биде нивен втор дом во наредните години. Ветија дека ќе бидат умни и упорни во црпењето на нови знаења, а секако како предизвик за нив го издвоија другарувањето. Мелани. Кажи ни, кое одделение ќе бидеш ти? Прво. Добро, и дали сакаш да одиш на училиште? Да. Што ќе правите тука? Ќе учим букви и бројки. Алекс. Добро, кажи ни, кое одделение ќе бидеш? Прво. Кажи ни, дали сакаш да доаѓаш на училиште, што ќе правиш тука? Ќе учим и ќе се дружам. Маја. Кое одделение ќе бидеш? Јас ќе бидам прваче. Добро, кажи ни, дали сакаш да одиш на училиште? Што ќе правите тука? Ќе цртаме, ќе боиме, ќе идеме на англиски. Тамара. Кое одделение ќе бидеш ти? Прво. И дали си возбудена? Дали сакаш да одиш на училиште? Да. Ќе боиме, ќе цртаме, ќе одиме на англиски.